Доколку сте лице во социјален ризик и имате долгови, во моментов нема можност и не постои начин истите да ви бидат избришани, исплатени или да бидете ослободени од нив. 2014 година беше донесен закон за еднократен отпис на долгови на граѓани во социјален ризик. Но согласно тој закон определено беше дека настанатите долгови треба да бидат настанати за период заклучно 31 декември 2013 година. Тоа беше еднократен отпис, а моментално Министерството за финансии нема отворен повик за склучување на договори за отпишување на долгови со доверители. Од друга страна, согласно законската регулатива, како самохрана родител на малолетно дете, доколку вашите месечни примања не надминуваат 5160 денари по сите основи, во тој случај вие имате можност да поднесете на детски додаток. Барањето за остварување на правото се поднесува во Центарот за социјална работа, надлежно во подрачната единица каде што подносителот живее. Правото за детски додаток се остварува првиот работен ден на наредниот месец по поднесување на